Државата бара изведувачи за вториот дел од експресниот пат Штип-Кочани. Конкретно треба да се најде фирма која ќе ја гради делницата од Крупиште до Кочани. Станува збор за делниц за долга 13,8 километри, која треба да се финансира со средства од заемот од Европската банка за обнова и развој. Изградбата на делницата од Крупиште до Кочани треба да трае 24 месеци. Според договорот, компанијата која ќе го добие тендерот треба целосно да го изгради патот, вклучувајќи и 10 мостови и надвозници. Експресниот пат Штип-Кочани треба да биде долг 28 км и да има 4 ленти. Патот ќе биде широк 11,4 метри и ќе имаме 4 коловозни ленти, значи ќе има едно безбедно и брзо возење, предвидената брзина е околу 100 км на час и ќе бидат предвидени клучки за сите населени места кои што гравитираат кој тој регион. Инаку проектот е вреден вкупно 53 милиони евра, а е дел од коридорот Исток-Запад, од Требеништа до границата со Бугарија. Првиот дел од патот од Штип до Крупиште ќе го градат фирмите Бетон и Гранит. Процената вредност предходно на оваа делница беше од 30 милиони евра. По конечните надавања добивме цена од 20 милиони евра, што е добра вест за сите граѓани, бидејќи ќе продолжиме со нови инфраструктурни проекти од сите оние заштеди што ќе ги направиме во тендерите. Во меѓувреме се работи на изградба на автопатот Штип Миладиновци, а во процес на експроприација на земјиште е и експресниот пат Штип Радовиш.